Почитувани, согласно Законот за спречување на корупција и судир на интереси, забрането е во исто време едно лице да биде член на совет во општина и директор на јавна установа. Би сакале денес јавно да го повикаме носителот на листата за советници на СДСМ да се изјасни дали ќе остане на позицијата директор на Општа болница Кавадарци или пак ќе си поднесе оставка на оваа позиција и ќе одлучи да ги претставува граѓаните на Кавадарци во Советот на Општина Кавадарци. Прашањето е кратко и јасно. Господине Диме Коцев, ќе бидете директор на Општа болница или советник? Ви даваме рок од 48 часа да одлучите. Ако не се изјаснете во рок од 48 часа, сите граѓани на Општина Кавадарци ќе знаат дека сакате да ги излажете да го дадат гласот за вас, а потоа да се повлечете од совет и да си останете директор на болницата. Очекуваме од вас да бидете чесен и транспарентен и веднаш да се изјасните. Ви благодарам.